На денешен ден, 28 јуни. 1491 година, роден е англискиот крал Хенри Осми. По прекинот со Римокатоличката црква, Хенри Осми изведе црковна реформа и прогласување на Англиканската црква во 1534 година, независна од Ватикан, а со крал како врховен верски поглавар. Тој успеа да ја прошири власта на Велс, Шкотска и Ирска и успешно ја изгради силната флота, подоцна темел на англиската поморска сила. 1712 година, во Женева е роден Жан-Жак Русо, француски писател и филозоф, просветител. Умре во Ерменовил на 2 јули 1778 година. 1836 година, умре американскиот државник Џејмс Медисон, татко на американскиот устав, претседател на САД од 1809 до 1817 година. 1838 година, крунисана е британската кралица Викторија Прва, една година по наследувањето на престолот. Во текот на нејзиното владеење до 1901 година, честопати наречено Викторијанска епоха, моќта на Британската империја и нејзиното колонијално царство го достигна најголемиот успех. 1873 година, роден е францускиот хирург и биолог Алексис Карел, добитник на Нобеловата награда за медицина во 1912 година. Значаен е по откривањето на преносот, трансплантацијата на ткива и одржување на живо ткиво надвор од организмот. 1895 година, под раководство на македонскиот социјалист Васил Главинов, почна да излегува весникот на македонските социјалисти „Револуција“. Весникот излегуваше еднаш неделно на бугарски јазик и наиде на голема реакција кај голема бугарските кругови, кои го оценија како сепаратистички. Покрај Главинов, во раководството на весникот се наоѓаа и познатите македонски социјалисти Димо Хаџидимов, Велем Марков, Андон Шулев и други. Последниот број излезе на 30 август 1895 година. 1914 година, во Сараево е извршен атентат врз австрискиот престолонаследник Франц Фердинанд. Атентатот го изврши Гаврило Принцип, еден од основачите на организацијата Млада Босна. Овој атентат го искористија австро-унгарските империјалисти за да ја нападнат Србија. По неприфатениот ултиматум на Австро-Унгарија, таа на 28 јули 1914 година и објави војна на Србија, со што почна Првата светска војна. 1921 година, во Софија од заведен атентатор на врховистите платеници на бугарскиот двор е убиен Ѓорѓе Петров, една од личностите кој целиот свој живот го посвети на борбата за слобода на македонскиот народ. Тој е еден од најверните идејни соработници на Гоце Делчев и истакнат заштитник на целите и на принципите на внатрешната македонска револуционерна организација, иако беше противник за предвременото кревање востание на македонскиот народ. Тој зеде активно учество во Илинденското востание од 1903 година. Роден е во Варош, Прилепско, на 2 април 1965 година. 1976 година, Сешелските острови во Индискиот океан после 160 години се стекнаа со независност од Велика Британија. 1993 година, во Лондон, Република Македонија го потпиша Уставот на УНЕСКО, со што формално стана членка на оваа асоцијација на Обединетите нации. 2001 година, на Хашкиот трибунал му е испорачан Слободан Милошевиќ, поранешен претседател на Југославија.